Во подножјето на планината Плачковица, сместено под ридовите Марково кале, Илинврв, Поповец и Рудино, во изобилство од шума и воден потенцијал на околу 710 метри надморска височина, лоцирана е поранешната општина, а сега само населено место Блатец, чие име непосредно е поврзано со некогашното блато кал покрај реката Блатешница, каде сега можат да се видат големи површини под орис. Не плачи, мило либе, не жалај. Јас пак ќе се вратам, не плачи. Преданијата и легендите се составен дел во историјата и на ова населено место, кое според некои пишувани документи е постаро и од градот Кочани. Познатиот македонски револуционер Ѓорче Петров благовремено ќе напише: Блатец е прво поголемо село, не само во Кочанско, туку и во цело Скопско. Селото има 740 куќи, од кои само 146 се македонски. Турците имаат 3 џами и 3 училишта, а македонците една црква и едно училиште. Слушав старите дека од дамна било тука некаде во затворена била водата доле кај Штип, па е таму како прокопано, видите, водата се исцедила како дел блато е тука било, такова кал, што викаме, и после да името по тоа, по таа кал или блато се нарекло село Блатец. Во Македонија беше најголемо, второ во Македонија беше најголемо, второ. Значи, најголемо. Че било развиено село? Беше, општина беше, општина. Те викам, Блатец броеше 800 куќи. По што беше познато Блатец? Па, по природа. По природа, на производство се производеше тутун и ориз, од тоа народа живееше тука. А друго, некој сточарство од држава, 50% луѓето ги нема младите. 50%. Се ојдоа странство. Порано беше Блатец, нели со малцинството, со турците, беа 500 куќи. А ние беаме 300 православијето. Джамијата во селото е најавтентичниот доказ за турското владење во Блатец, кое во тоа време било поделено на турски и македонски мала. Турската архитектура се уште е зачувана, иако турците одамна се заминати од овде. Но живи сведоци раскажуваат како ги поминале не само турската окупација, туку и српската и бугарската. Со турците беше и они кои беа добри, а имаше и оние кои беа малку полоши.
мале, се мало беше турско одвоено, македонци се беа одвоени, тоа тука дере мале, тоа беше се македонци. И у Чаршијата горе имаше малку македонци. Тука Сефера беше турско, доле окол джамијата се турско, сад дека гробиштата Блатички, тоа беше се турско. Uglavnom, nego najdobro mesto držaja Turcite u Blatici. Tuka sam završio osnovnu školu za vreme srpsko, pa posle u Bugarsku odih malku. Eto, kod uzaj vreme da idem u Kujniku i do Kujniki i tamo kje ostanak u Belgrade. A pa za vreme Bugarsko beše vaka, a se kazam Ilijev prekrstijane, дојдат србите прекрстат не, па бугарите не прекрстат. Току вие не знаат, ние у црквата имахме тука кој е бил Петро Петрович, па кој е бил Јованов Јовановиќ, па додатак, цето. А ние бејаме тогај. Аз се казам Илиев Трајан Българин. Па некоја слобода не и македонците, редко да сме имали добра. Слобода е са кај вас оти чиста држава, тоа е са слобода. Иначе, за време Српско имахме страх и од джандари малку, они беа доминантни, власти Српска. Кај бугарите исто така. Бугарите, ако сакате да на телевизија да ви кажем, они, кај бугарите беше некој таков закон, ако те полицајат се заустави и рече ти, вика вака, 100 лева казна. А ја му се обрцам, па зашто не сам крив 200 лева, ама чекай, зашто така 300 лева? Е, тоа беше така. Не смеш ништо, ништо не смеш. Од они управо. Па за мене се окупатори исти еден и друг. Пишаните податоци по Втората светска војна во 1948 година во Блатец имало 1071 македонски христијани и 1837 турци. Во 60-тите години на 20-тиот век турците масовно се селуваат од Блатец во Турција и денес овде живе 100% православно население. Кажи, кажи верно ли? Духовниот живот, прадедовската вера христијанска, Блатчани ја задржале и верно ја чуваат и негуваат во селската црква Свети Пророк Илија, која во 2010 ќе слави јубилеј 160 години од изградбата. Во Хрида од Цариграда дошел Салаор. Хеј, дошел Салаор. Представил претарсенија наша. У самото подножје на Марково кале изграден е и манастир, посветен на свети великомаченик Ѓорги, чија изградба се поврзува со кладенчето на Бојче Трифунов, на кое кладенче булите доаѓале да полнат вода. Трајанка Пековска е главниот иницијатор за изградба на овој манастир. Незиниот сон изворот да биде заштитен и да се искористи како лековита вода, постепено со доброволни акции се преточува во стварност. Манастирот се уште се гради, а ручек покрај на Ѓурѓовден се служи на Богородица на 28 август. Thank you.
амбиент околу манастирот се почесто и мета за туристички престој на гости од сите краеви на Македонија, вели еден од повозрасните жители на Блатец, Јордан Костадинов. Еве сами тука манастир ние го издаваме за викендаши за туристи горе што е конаците. Има ги доста, доваѓа преку баш оваа година преку цела година имавме гости и беше под пун капацитет. Меѓутоа ето имаме ние како сите цркви да речеме сански, ние имаме недостатоци финансиски, недостатоци тука, не можеме се сме во градба, неколку објекти се треба да ги градиме. Народ нема пари, нема финансиски, сме многу слаби и затоа се постепено, се етапно се гради и се работи. Па имаше претежно имам од Гевгелија. Од Гевгелија таму топол крај имат разберено за тука и доваѓаат на ладно. И те имат потекнуто тука некој дедо, баба, нени, внуци, деца доваѓаат тука. Скопје, Штип имаме доста, Кочани, имаме од сегде. Помалку таму Кумановско, Паланичко крај, меѓутоа од Гевгелијски и тука Скопје, Штип, Кочани имаме доста гости што ни доваѓаат. Црква Свети Климентова благослов им дал последен рецензат. Блатец може би добива туристички шмек, но го губи секојдневниот ритам на урбана населба. Се оно што беше наречено екзистенција за некогашните 5000 жители на Блатец од земјоделската задруга Момин Преслав, погоните на Руен и Аде Трико, гостителството за нечиството, сега го нема. За малкуте млади луѓе кои останаа во селото и за бројните пензионери, земјоделството е главна дејност. Младите заминаа за странство, Италија, Словенија, Германија, кој каде најде таму кодот. Однака селото, старо село, големо село, до 56-та година кој почнувало со исселувањето на Блатец, били са 5000 жители у Блатец. 5000 жители. Но тогај почнувало исселувањето некаде 63-та, 64-та година, дојдено до 3000, сега последниот попис со 2000, меѓу тој тие што се у странство се волат тука жители на Блатец. А однака без нив, селото е... па може негде 40% да е во таа бројка што се тука у селото. И тоа се претежно стари луѓе, како што ја гледате тука. Млад кадар многу малку има, вработување нема, екзистенцијата си го прави своето. Земјоделие што се бават со земјоделие, сточарство, тоа е минимално. Државни фирми се затварат, нема и луѓето тражат екзистенција. Така да... Па видите, јас го немам напуштено за тоа што, да речем, имаше добри времиња. У тие добри времиња мене ме зафана. Јас работам, жена работам, идеш нешто за неделе, плати се дава добри, имах тука целата екзистенција и затоа не мислех да напуштам. Меѓутоа моите деца заминаа. Имам син у Италија, најдругиот е професионален војни коњи у Штип, најверојатно и он ќе остане таму. А јас зашто сум правил тука, направив стамбено прашање решено и за двојцата, така ќе остане. Не само кај мене, има половин селото е така. Нови куќи со катанци затворени и празни се куќите. Тоа е на многу жална, многу лоша слика за Блатец. Како што е било некогаш. Ето и денеска може да видите, да сретнете тука луѓе што се иселени, пример, од Блатец, Штип, Скопје, негде по други краишта, враќаат се, имат носталгија, сака да дојдат тука. Меѓутоа, тоа е кратко за екзистенција, за живот, многу малку. Условите за живот се такви какви што се. Но природната местоположба на Блатец со умерена медитеранска и континентална клима, изобилството од вода и шума се голем потенцијал за ова населено место во насока на развој на селскиот туризам. А покрај атрактивните зданија на бројните иселеници, се почесто никнуваат и викендици на блатчани кои се селиле во поголемите градови, но носталгијата и корените повторно ги влечат наваму.
видам ни по бара по надица среде лето седма година, од 77 година напуштиме селото овде ние. Мајка ми е староседелка од Целова, татко ми е доселен овде, од Босилград. Како бекер има доведено овде, школото ги има градено и се запознал со мајка ми, така се има земјена тука и тука сме родени, ја и сестра една имам. 77 година ние го напуштиме село, па што е, те немаше и работа, работеше во Скопје, ја укочени почнем да учам у металната. Сестра ми требаше за една година да почне да учи и така немаше екзистенција, да, не натера да го напуштиме село. Имам некој мера ќе да се повртаме овде нешто викенде, ќе да направам нешто, овака ќе финансиски малку пак ќе се зајахаме и имаме план. Имаме земја, имаме и куќа, ние овде продадена ни нашата куќа. Оваа куќа имаме, на два спарта ја продадавме, ние си селим у Скопје купиме куќа. А сега, тоа ќе видиме, па сакаме, повише сака жена да се врати, она не е од овде. Она е од Љуботин таа во Скопско, беше беше војната. И она има повише вера да се вратиме овде, така две соби да направиме. Пошто имаме и земја ние овде, постаната е земјата. Лице бело би направиле овде нешто, ја би дошла овде, радо би се живеела. Остатокот од живото си го би го поминала овде. Расплетени лице бело Укинувањето на статусот општина е голема загуба за Блатчани. Поранешниот градоначалник смета дека само со враќањето на статусот Блатец може да го развива туризмот и да си биде свој на своето. Кога беме општина, Блатец си беше газда на своето. Сега не е. Сега се поврати старата некојашна политика Виница Блатец. Пошто не повратија во составот на Виничка општина. Блатец тука многу губи, воедно губат и другите села, не само Блатец. Политиката градска не е према селата иста како што е во града. Блатец е веќе туристичко место, само не е уредено. Самата местоположба одговара за селски туризам. Ние имаме објекти што остана на завод на времето да се распаѓат. Пример ќе ви кажам за селскиот дом, задружниот дом. Тоа е имовина на Република Македонија што е во владение на општина Виница сега и објектот се распаѓа. Единствено е даден ресторантот на приватно лице што го држува. Сите канцелари што беа на задругата мој преслаб се во распад. Не се даваат на никој. Објектот е пред распаѓање. Или да речеме интернатот што е интернатската зграда во состав на ЦОУ Кочарац и Блатец, исто така не се користи целосно. Има простории што може да се адаптираат и да одговараат за смештај на туристи од било каде. Мислам дека, еве, сега слушаме дека ќе има некое си прекројување на општините, не на сите, на некои поедини општини, дека Блатец треба да се биде газда на своето. Мислам дека треба да се поврати статусот општина Блатец, со што ќе се преземат и други села од Виница, така да Виница не биде единствена општина во Македонија што е останата неделена од СФРЈ.
кога би се поделила општина Виница, тоа ќе имаме една рурална, неразвиена општина, тоа ќе биде со седиште во Блатец и Виница како градска општина. Тогаш сите тие села, рурални, неразвиени, ќе бидат под друг третман и ќе имаме шанса да се развиваме. Тогаш имаме и селски туризам, ќе имаме и фирми. Повратниците од странство нема да влагаат капитал во Кочани и во Виница, него сите ќе планират тука, пошто тука имаат изградено ептен модерни куќи, имаат вложено мртов капитал. За да го оживеат капиталот, треба да има шанса да створи фирма. А без локална власт, кога иде нешто друго од друго место, нема тука ништо. Среќа нема.